Значи, то първо около точките на дневния ред, кое става на ваша съветничка група, за чуха се гласи Денис, и коментар како координаторка на то, що опозицията е напусти седницата и како што најави, оставали простор да се коригирате за воиднина да се вратите во Советот, бидејќи почвели избори. Поред, значи, на денешната седница на Советот, пете главни точки беа точките што се однесуваја на започнување на поставката за додолување на договор за јавно-приватно партнерство за мрежата за осветување во Општина Охрид. Понатаму програмите и изгласувањето на програмата за спорт за 2014 и одреден број на точки за легализација на Севоградниците. Ете, се помни конкретно што... Добре, како ќе гласат вашава коалиција, ставот на партијата по тие точки што ќе гласате, нели, за? Борете, значи, како советничка група, ако поддржуваме, значи, опушнувањето на поставката за договор за јавно-приватно партнерство за додолување, за осветлувањето во локалната самоуправа, пред целот аспект е затоа што тоа ќе доведе на некој начин до намалување на трошоците, големена илуминација во градот и поголеми заштити во преку промената на постоечката, значи, инфраструктура. Меѓутоа, одека сакам да нагласам дека за разлика во однос на претходниот период кога беше оваа точка на дневен ред, главна и позитивна страна е тоа што со новиот договор се предвидува проширување на постоечката, значи, мрежа за осветување, од аспект што ги опаѓа и сите понатамошни новоизградени или осветување на новоизградени улици, како и не само во рамките на градот Охрид, туку и во приградските